Состојбата со коронавирусот во Домот за стари лица Зафир Сајто во Куманово е стабилна. Позитивни на вирусот нема, а се работи согласно протоколите. Посетите периодов повторно се забранети. Корисниците може да се сретнат со своите блиски само во дворот, но секојдневно контактираат преку онлайн алатките. Надлежните информираат дека над 90% од корисниците се имунизирани со две дози, а во моментов се спроведува и вакцинацијата за сезонски грип. Ние сме најранливата група, ние бевме тие кои што во почетокот, уште од март 2020 година, буквално на некој начин први моравме сами со себе да се справиме, па потоа да почнеме и со некои протоколи кои што ни беа одобрени од Труд и социјала и од Министерството за здравство. Таа, би рекол, вонредна состојба сѐ уште продолжува во Домот за стари лица, иако сега веќе е малку порелаксирано и за нас и за самите корисници, меѓутоа во почетокот сигурно паметите, имавме и прилози од тоа време, навистина беше напорно, навистина беше стресно целата таа ситуација да се исконтролира, да се изменаџира. Имавме и влез на ковид во самата установа, меѓутоа за среќа на сите не направи поголема штета. Позитивни на ковид-19 во Домот за стари лица во Куманово беа дваесетина штитеници, но и вработени. По компликации од вирусот починаа четири корисници. Установата со сопствени средства во моментов целосно реконструира 17 соби. Еден цел реон, вкупно 17 соби, веќе еден и пол месец се реконструираат комплетно, значи ја менуваме комплетната водоводна, канализациона, електрична мрежа, значи санитари, сѐ она што, нели, годините си направиле свое, домот има 40 години, така да доста од собите се дотрајани и еве, согласно нашите и финансиски можности, меѓутоа согласно и капацитетите и можностите за, нели, да не бидат нарушени условите за живеење во Домот за стари лица, оваа инвестиција продолжува и се надевам дека ќе биде завршена до Нова година, кога овие соби ќе бидат практично пуштени во употреба. Во последните три и пол години, значи, постојано вложувавме во капацитетите, постојано вложувавме во подобрување на условите, меѓутоа тоа е сепак е градба од 1980 година, поголем дел веќе од собите и од капацитетите се достасани за реновирање, така да, ете, доколку набројуваме, има доста работи кои што се направија, доста работи кои што се купија, внесоа во домот, меѓутоа сепак останува пред нас уште доста да се работи и се надевам дека, ете, домот постојано и постојано, доколку редовно биде реновиран, ќе си го задржи оној сјај и лик кој што треба да го има. Корисниците велат дека се задоволни од условите во домот. Мислам, добро, задоволен сум јас. За почеток, добро е тука. Хигиена чиста, културен свет, што друго да ви кажам? Од каде доаѓате? Штип. Колку години имате? Само 83. Јас сум година дена дојден овде. Убаво е све. 90 години имам и една легов сега. Сум презадоволен. А слапшо ме држи и јадењево. Значи, најевтино, најубаво. Домот за стари лица во Куманово одамна не е само регионална установа, престојуваат корисници од целата држава.